Министерството за правда предлага измени во кривишниот законник при што одредени действија во сообраќајот ќе се казнуваат како кривишно дело, а не прекршечно како досега. Според предлогот, кривишно ќе се одговара со казна затвор до 3 години доколку возачот управува возило под дејство на алкохол со најмалку 1,5 грама промили во крвта или пак вози под дејство на дрога. Кривишно ќе се казнува и ако се вози над 70 км на час повеќе од дозволеното, претекнување колона возила на непрегледно место или пак возење во забранет правец. Сето тоа е предвидено во новиот член 403, каде се вметнува ново кривишно дело кое ќе гласи безобзирно управување со моторно возило, при што за ова дело се предлагаат парични казни или казна затвор до 3 години. За ова ново кривишно дело се предлага сторителот да се казни со парична казна или затвор до 3 години. До сега ова дело не постоеше во нашиот кривичен законник, а наведените действија на извршување се пропишани како прекршоци и други прописи. Во периодот што следи ќе биде направена детална анализа на сите прекршоци од други закони кои би требало да се избришат или модифицираат во контекст на ова и други нови предложени кривишни дела, велат од Министерството за правда. Брзото возење и возењето под дејство на алкохол се најчестите причини за предизвиканите сообраќајки во југоистокот. Секторот за внатрешни работи Струмица секоја недела организира акцијска контрола за откривање на сторители кои возат над дозволената брзина или пак во алкохолизирана состојба. На територијата на СВР Струмица при секоја контрола се регистрираат по 50 случаи на возење со брзина поголема од дозволената или пак 20 возачи кои седнале зад волан пијани. Лани Министерството за внатрешни работи во земјава изречила 240.000 казни, од кои половината биле за брзо возење, а за возење под дејство на алкохол напишени се 10.360 казни. Измените во предложениот кривичен закони, кои веќе се објавени на ЕНЕР, треба да бидат предмет на расправа, а донесувањето на законот се очекува да биде до крајот на годинава, со што отидната за вакви дела ќе се одговара кривично, а возачите може да добијат казна и затвор до 3 години.